Уште десетина дена до крајниот рок за пријавување на надпреварот за наноматеријали, материјали на еднината 2014 година, под покровителство на Министерот за образование и наука на Република Македонија, а во Организација на Технолошко-металуршкиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Право на учество имаат сите редовни средношколци од 2, 3 и 4 година. Ке се одржат 7 регионални надпревари во 7 региони, од кои во првите 3 региони се градовите од источниот дел. Парична награда ќе добијат првите 3 места на секој регионален надпревар, односно 9000, 6000 и 3000 денари соодветно. Најдобрите учесници на републичкиот надпревар ќе ја однесат првата награда од 120000 денари, и второто и третото место ќе бидат наградени со соодветна парична сума.